На денешниот состанок на Комисијата за заразни болести кој се одржал утринава, Министерството за здравство информира дека препорачале да останат на сила сите мерки кои се однесуваат на угостителските објекти и администрацијата. Ова значи дека угостителските објекти продолжуваат со работното време до 21 часот, наместо продолжување до 23. Што се однесува до администрацијата, комисијата предложи работата во државната и јавна администрација, општините и судовите, согласно принципот на работа и работниот процес, организирањето на работата да остане исто, односно да се одвива во смени или онлајн или од дома, или пак редуцирано со систем на ротации, зависно од карактеристиките на работниот процес на самостојните институции. Здравствените власти информираа дека состојбата со вирусот во земјата е стабилна, но не и намалена и поради ова не е дадена никаква препорака за олабавување на мерките и препораките.